Министерството за здравство синоќа соопшти дека од направени 2553 тестирања регистрирани се 1112 нови случаи на COVID-19. Од овој регион во Прилеп 77, во Битола 65, во Крушево 3, Демирхисар 5, Македонски Брод 1, Кичево 12, Ресен 16. Регистрирани 709 оздравени пациенти. Од овој регион 62 во Прилеп, 20 оздравени пациенти од Битола, 1 од Крушево, 3 од Демирхисар, 1 од Македонски Брод, 10 од Кичево и 5 од Ресен. Починаа 24 лица, 4 пациенти од Скопје на 76, 62, 67 и 70 години, 1 пациент од Куманово на 64, 1 од Штип на 87, 3 пациенти од Прилеп на 69, 45 и 79 години, 2 од Тетово на 41 и 65 години, 2 од Велес на 61 и 81 година, 5 пациенти од Битола на 48 години, 60 години, 70 години, 73 и 91 година. Еден пациент од Охрид на 89, еден од Крива Паланка на 47, еден пациент од Крушево на 60 години, од Кочани на 41, еден од Македонски Брод на 40 години, еден пациент од Виница на 66 години. Сите пациенти биле починати во болнички услови. Од почетокот на пандемијата, најголем број регистрирани случаи има во Скопје 23.935, бројот на активни случаи во Скопје е 9.883, во Прилеп бројот на активни случаи 1010, во Битола од почетокот на пандемијата до денеска регистрирани 1703 случаи, бројот на активни 849, во Охрид активни се 590, во Крушево 70, во Демирхисар има 75 активни случаи, во Македонски Брод 33, во Кичево 517 и во Ресен бројот на активни случаи е 165.